Општина Веле се најтранспарентна институција во земјава. Ова го покажуваат податоците на Центарот за граѓански комуникации за активната транспарентност на институциите за 2017-та. Со индекс од 83,6% на исполнетост на обврските, Веле се најде на првата позиција, а веднаш зад неа се Битола и Струмица. Под активната транспарентност се подразбира објавување на информации на собствената собствена иницијатива, без претоа некој да има доставено од институциите барање за пристап до информации. Ова практично значи дека граѓаните на Веле се најмногу информирани за податокот каде општината ги троши нивните пари. И годинава министерствата заостануваат со нивото на транспарентност за општините. Најдобро рангирано е Министерството за локална самоуправа на 8-та позиција од 100 анализирани институции, а најголем напредок во работата од лани има Министерството за финансии. Општина Веле има континуитет во транспарентното работење со оглед на тоа дека последниве неколку години, со исклучок на минатата кога беше на второто место, се задржува на врвот на листата. Транспарентноста од секогаш била една од главните карактеристики на Општина Веле во овие изминати 4 години. Денеска ве уверувам дека така ќе биде и во иднина. Сепак, ние ќе продолжиме понатаму, ќе се спремиме за подобрување на индексот на исполнетост од 83,6%. Затоа што сметаме дека се уште има простор за напредок, односно за надоградување на следните нови активности што следат во наредниот период. Анализирано по региони пак, најдобро ниво на транспарентност има Пелагонискиот регион, а најслабо Полошкиот.